Имам огромна чест и задоволство да ве поздравам и да ви посакам добре дојде на денешната пресконференција, со која сакаме да го најавиме официјалниот старт на долго очекуваната најголема статистичка операција, пописот на населението, домаќинствата и становите во Република Северна Македонија. После речиси 20 години, после големи премнежја, опструкции, одолговлечувања, одложувања, конечно сме на прагот да отпочнеме со теренската работа и со прибирањето на потребните податоци. Сите подготовки се завршени. Комисиите на пописните реони, заедно со нашите државни инструктори, успешно ги завршија обуките на реонските инструктори и попишувачи и денес тие се излезени на терен во обиколка на своите пописни кругови. Се е подготвено за утрешниот старт на попишувањето и ја користам оваа можност да упатам апел до граѓаните со доверба да ги примаат нашите попишувачи. Оваа акција е од интерес за секој еден од нас и е привилегија и чест истовремено да се учествува во пописот со самото тоа што секој од нас ќе одговори на поставените прашања. Тоа значи грижа за подобар живот, за себе, но и за идните генерации. Податоците од пописот претставуваат основа за подобро утре за нас и за нашите деца. Благодарам.